Агенцијата за храна и ветеринарство воведе мерки на засилен надзор на болеста чума кај малите преживари, односно кај овци и кози, особено во регионот на Западна Македонија, со цел спречување на внесување и ширење на болеста од соседна Албанија во земјава. Од АХВ посочуваат дека е засилена контролата на движењето и транспортот на овци и кози, по добиеното известување преку Европскиот систем за пријава на болести на Светската организација за здравствена заштита на животните, дека во Република Албанија, во областа Дебар, на фарма со 200 кози, има пријава на ново, второ жариште на болеста, по пријавата на првиот случај неодамна во областа Скадар. Агенцијата за храна и ветеринарство донесе решение за забрана за увоз и транзит на живи домашни и диви мали преживари, семе, јајцеклетки и ембриони од домашни и диви мали преживари, месо од домашни и диви мали преживари, производи и преработки од месо од домашни и диви мали преживари, млеко и производи од млеко од домашни и диви мали преживари, како и нус производи од домашни и диви мали преживари во Македонија од Република Албанија, со цел спречување на можноста за ширење на болеста. Со оглед на новонастанатата состојба, а заради намалување на ризикот од појава и проширување на болеста, АХВ ги извести ветеринарните друштва и официјалните ветеринари за спроведување на засилен надзор на одгледувалиштата на овци и кози и пријавување на секој сомнителен случај на болеста. Агенцијата за храна и ветеринарство го известило и Министерството за внатрешни работи за новата состојба со појавата на болеста во пограничниот регион, за преземање на засилени мерки за надзор и спречување на евентуален шверц на живи животни, овци и кози од Албанија во нашата земја.